Јас сум спремен како градоначалник на општина Гази Вада да поднесам и веќе спремен фи една информација до владата на Република Македонија со која што ќе ги информираме нив, бидејќи од Министерството за труд и социјална политика досега не добивме конкретен одговор, да ги информирам за состојбите во кои што се наоѓа домот и да побарам доколку владата одлучи и ги регулира сите оние трошоци што ги има направено поранешниот завод за згрижување на деца и младинци Ранка Милановиќ во однос на долгови кон доверители, во однос на други финансиски импликации што ги имаат како завод, доколку тие ги рачистат, да ми го додадат објектот, односно до објектот да го додадат на општина Гази Вада и понатаму општина Гази Вада да преземе одредени чекори со цел реставрација на самиот тој објект и нормално да продолжи се користи за онаа намена кој што е и сега во деталниот и во генералниот урбанистички план, а тоа е образование и здравство.